Во 2021 година од 5 напади, 3 беа врз новинарки. Во 2022 година, односно до сега, имаме 6 напади врз новинари и медиумски работници. Ова е само бројката која што е пријавена. Дел од колегите не ги пријавуваат нападите, што носи ризик од цензура и автоцензура. Сето тоа е проблем на ова собрание. Стоиме пред сите вас, исправени тука пред неправдата, што ни беше нанесена на 27 април, токму во ова собрание. Стоиме пред вратите на законодавниот дом, а за 27 април се уште немаме пресуди, односно новинарите се обесправени и во оваа постапка, за разлика од политичарите кои брзо ја добија својата правда. Се надеваме дека ќе бидат услишени нашите пораки. Ако не во спротивно, ќе мораме да го промениме форматот и ние, новинарските здружиња кои носиме одговорноста, но и сите наши членови, новинари и медиумски работници, ќе не ни останува ништо друго, туку по новата година да излеземе и да останеме после ваков настан пред собранието, се додека не ни се изгласаат законските измени, бидејќи веќе е дегутантно ова што се случува. За предлогот пред 5 години, ние да зборуваме денеска одново, дека ни е потребна таквата заштита.